прво сакам да се собереме сите здрави и живи, да бидеме како што треба за ова што ситуацијата што е сега и да се припремиме што е подобро што може. Знаеме што ни следи ова утакмицата. Скоро 3 години го чекаме ние што сме тука ова утакмица и само можам да кажам дека ние ќе гинеме на терен, ќе дадеме сѐ од себе за да го носиме Фудбалската федерација на Македонија на една елитна натпреварување. Па овие задни 2 месеци сме играле два пати, два реми, но ова е сосема друго, друг систем на играње. Очекуваме, наравно, финале, тежок натпревар, но мислам дека ние сме доволно спремни за оваа утакмица.